Dobro večer. Četvrtog 22 časot, vreme za emisije vo Centar na YouTube. Ja sam Vasko Jeftov, početeni gledači, a vi ste na Vistinskoto mesto. Zašto? Bilike во најнете 60-61 минута. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерове интервју со Јово Деспотовски во недела на 12 декември. Има избори за лидер на СДСМ, а избори за лидер на ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи најверојатно ВМРО-ДПМНЕ е единствен кандидат Христијан Мицковски. Целото раководство стои за Христијан Мицковски, еден е изборот. Во СДСМ има три кандидати. Во неделата имавме интервју со Фросина Ременски. Најмалку разговаравме за незината кандидатура за лидер на СДСМ. Ко поканивме и Димитар Ковачевски Таче и Миле Зечевич, кои како тандем настапуват, како Радмила Шокенински и Зоран Заев некаде пред 10 години за лидерската позиција во СДСМ, оценија дека не треба да се појавуват во емисијата во Центар, вечер во гости Јово Деспотовски, еден од трите кандидати за лидер на СДСМ, повеќе од 20 години во врвот на СДСМ, член на извршен комитет на Зоран Заев, Радмила Шокенински и Бранко Ценековски, меѓународен секретар, на некој начин неочекувано поднесе кандидатура. Многу ми насмета дека Скопското крило, предводено од Радмила Шокенински, стои зад кандидатурата на Јово Деспотовски. Еден од трите најблиски соработници на Радмила Шокенински, тој Јане Макредули и Дамјан Манчевски. Многу ми насмета дека кога Бранко Ценековски доаѓа на чело на СДСМ 2009 година, кога Јово Деспотовски станува член на извршниот комитет по функција и меѓународен секретар или секретар за меѓународна соработка на СДСМ, дека вршел или извршел предаство на Радмила Шокенински, меѓутоа времето покаже дека односите со Шокенински, со Црвенковски и со Зоран Заев биле на исклучително високо ниво кај Јово Деспотовски, човек кој има блиски релации со македонските масони, блиски релации со меѓународната заедница, едно одлично интервју, трае 60 минути, останете со нас, погледнете го, сигурно нема да зажалите. Деспотовски, вие не сте ни дете на амбасадор, а нема ни судски случај против вас. Шо мајка барате за лидер на СДСМ да се кандидирате? За да покажам дека може и некој што не е дете на амбасадор и некој кој што нема судски случај против него, значи обичен човек, семејство, со нормална кариера, кој што верува во некои вредности, да стигне до највисокото место во државата, од кое што ќе може истите тие вредности ги проектира понатаму и вот. Сега само ги изгубил локалните избори и сега ако се слуша ВМРО ДПМ, не се добија впечатлива дека ВМРО победил со 200.000 гласа разлика. Што не е случај. Ви изгуби со 50.000 гласа разлика. И вие велите ја сфативте пораката на гласачите. Која порака всушност ја сфативте? Не, јас сакам да мислиме дека ја сфативме пораката на гласачите, меѓутоа не е само да кажеме дека сме ја сфатиле, него треба да покажеме дека сме ја сфатиле пораката на гласачите. А тоа го покажуваме и со практичните чекори што следат понатаму. Вие знаете ли што изгубивте? Поради што изгубивте? Имате ли извештај? Јас можам да го споделам, немам. Имавте две седници на централен одбор, добро, кај што се разговараше за стапката на Зоран Заев, но колку што јас имам информации со суштински работи, извештај на генерален секретар, извештај на организационен секретар, каде промашила партијата, нема. Не сте имали ни отчетен конгрес, иако во статутот има опција за отчетен конгрес после завршени избори, дали парламентарни, дали локални. И ве велите, ја сфативме пораката. Која порака вие всушност сте ја сфатиле? Јас не велам дека сфативме пораката. Добро, ако ме прашувате партијата, мене, ако мислите како партија, партијата мора да покаже порака дека ја сфатила пораката. И за тоа велам, ја покажуваме преку практични и конкретни чекори. Како? Преку во моментот не ја покажуваме. Вие немате дебата, јас например. Јас треба да ја покажам. Вие немате дебата, например, на трите кандидати. Ниту за причините, ако сметате дека треба официјално да зборувам, јас согласувам со вас. Дека треба да во рамки на конгресот на партијата, не преку медиуми, да дискутираме за причините. Главните дебати. А јас имам моје мислење за причините. Главните дебати во Америка, или ако веќе се стремите кон непосредно гласање на целото членство, главните дебати се во рамки на самата партија, кој да биде номиниран за кандидат на Демократска или на Републиканска партија. После кога ќе дојде да биде Републиканска против Демократска, е лесно, се знае како се води кампања. Но внатре во партијата, дали да бите потврдо лево, полиберално лево, значи вие немате таква дебата? Немаме, јас поканив на дебата, ги поканив моите против кандидати, партиски другари Фросина и Димитар. Разговаравме на таа тема понатаму. Ставот и нивен беше дека може би во овој момент тоа не е потребно. Јас тој став го почитувам. Секако не можам сам да излезам на дебата и да зборувам сам против себе. Она што можам да го направам, е да направам презентација на што е можно поширок круг на луѓе. Не на општинските раководства, не на функционерите, туку на гласачите на СДСМ. И така практично да покажеме, да покажам јас како представник на СДСМ, утре и како председател на СДСМ, дека порака да сме разбрал. А порака дека не треба да зборуваме со функционерите. Не треба да зборуваме со раководствата на општинските организации. Треба да слушнаме гласот на луѓето. Вите, Деспотовски, вие сте партија, например,
кај што неколку примери укажуваат дека членството знае да размислува или делегатите или дел на партиските функционери на пониско ниво знае да размислат различно од раководството на партијата. Така, токму заради тоа треба да зборуваме со нив, 2000, а не со функционери. 2013 година мислам дека беше, добре, кога претседателот Заев застанува или дава подршка на еден кандидат за претседател на младите или на СДММ, а победува Стефан Богоев, иако не ужива подршката тогаш на Зоран Заев. Значи, сима случајно, тоа е прв пат во историја на СДСМ последните 30 години, претседателот застанува за еден кандидат, тој кандидат не ги добива изборите во Бокна Младина. Добро. Зоран Заев пред два месеци излезе и рече дека ако Петре Шелегов изгуби или ако се изгуби во Скопје, дека тој ќе се повлечи од целата функција. Не го мобилизира членството, значи членството помеѓу првите и вториот круг не е дополнително мобилизирано. И сега имаме Зоран Заев повторно вели мој наследник е Димитар Ковачевски Тача, што се случува прв пат во историја на СДСМ. Имате ли раскол помеѓу членството и раководството во овој изминат период? Не, не би зборувал за раскол. Право е на претседателот на партијата да го каже својот став. Не му се лутите, например, застанува да за да го каже својот став. Како член на, како и секој останат член на СДСМ. Меѓу тоа јас кажам дека очекувам и верувам. Затоа сум член на СДСМ и затоа влегов во надпреварот. Дека надпреварот го почнуваме од 0-0. Меѓу тоа и внимателно следам дали е навистина 0-0 или некој ќе има предност. Има ли некој предност, например? Има ли логистика, партиска? Јас се уште, значи, сме во процесот. Процесот трае до недел. Добро. Во недел имаме речи гласање. Значи, јас во недел, до недел сакам да видам дека процесот е чист. Просина. Дека ќе биде чист. Почнуваме од 0-0, да имаме исти правила и да имаме чесни суди. Мојата оценка за процесот ќе ја кажам во недел. Просина Ременска била трната од партијата после оној случај со Боки 13, меѓународен сојуз и така натаму и така натаму. Вие сте немале таква некоја афера, а целото партиско раководство, колку што можам да видам, стои за Димитар Ковачевски Тача. Пред два дена во Штип... Па немам таков печаток. Па добро, пред два дена во Штип, Лјупчо Николовски исто дава подршка на Димитар Ковачевски Тача и пред присутните на таа трибина го промовира Миле Зечевич како негов наследник. Лете дека има некоја флуктирање. Лјупчо Николовски го почитувам како партиски другар. Меѓутоа, Лјупчо Николовски не е целото партиско раководство на СДС. Добри, Зоран Заев. Јас кажав дека не сум колекционер на функционерски поддршки. И Оливер Спасовски. Јас не сум колекционер на функционерски поддршки. Значи, од мене ми треба од високото партиско раководство сите безмолку застана за Димитар Ковачевски Тача. На глас повеќе од 80.000 члена. Поддршката од партиското раководство. Значи, меѓутоа, зборуваме за луѓето. И која порака ние не ја сфативме од локалните избори? Како ја сфативме ние пораката од локалните избори? Треба да се затвориме во една канцеларија да зборуваме пет луѓе. Дали партиското раководство е најпаметно во светот? Не. Односно во земјата? Не. Дали треба да зборуваме со луѓето? Треба. Како ќе зборуваме со луѓето? Со луѓето зборуваме директно непосредно. Како ќе им покажаме дека ги слушаме? Ќе покажаме дека ги слушаме, кога ќе почнеме така да се однесуваме. И заради тоа реков, не сум, ниту ме интересира, ниту мислам дека приоритет да собираме функционерски поддршки. Зошто ова брзање во СДСМ? Од каде ова потреба за брзање? Да навистина се изгубија локалните избори. Изгуби Косово, Албин Курти, Хрватска пред 6 месеци се изгуби изборите во Загреб, изгуби ХДЗ и така натаму. Од каде ова брзање? Оставка поднесена, не велам дека не треба да има оставка, меѓутоа тоа не се прави со жешка глава, тоа не се прави во некој процес кога вие не знаете што всушност се случило. Да навистина имаше серија на промашување. Сега сама влезе многу непотребно наведен процес локалните избори да ги претвори во референдум за гласање за или против владата. И навистина се направија сериозни промашувања во кампањата и во стратегијата и во претходно политиката што се водеше. Јас не се согласувам дека вие сте промашиле кадровски решенија. Бидејќи кадровските решенија всушност ви се најмалото зло што ви се има случајно изминатите неколку години. Комбинација на повеќе работи, добро? Мислам дека вие стратегијата ја промашивте. Тарчајки кон ЕУ и кон НАТО, вие всушност промашивте се друго што ви стоеше на располагање. Видете вака, значи, не би се согласил дека кадровски сме изиграле добро. Напротив, јас сметам дека кадровски не сме изиграле најдобро. Тоа е една. Не сте изиграле најдобро. Да, меѓутоа... Но не ве казнил народот поради кадровски. Например, тамо кај што сте имале добри градоначалници, така, на Почани, ако се... вие сте изгубили. Да, меѓутоа значи, изгубили добри градоначалници. Да, меѓутоа се дозволивме, односно се дозволи, кога трна брано заради одредени географски обштини, одредени локации, потоа бранот ги однесе сите.
И во политиката во суштина така, ако трне бранот на незадоволство кое што се генерира како лавина. Добро, ма, ако трне лавината така, не е важно дали лавината е предизвикува една петарда. Вие имате стратегија, собира се фенамен. Имате стратегија едно општество за сите. Добро. Притоа таа стратегија е направена за да може да се инкорпорираат албанците и другите етнички заедници во рамките на Република Македонија. И вие минатата година имате конфликт со ДУИ, главниот коалиционен партнер, околу неговата стратегија албанец премиер. Добро, не беше таков конфликт, така да, за жал беше представено, но тоа не беше конфликт околу етничката припадност на премиер. И вие отстапувате од таа ваша стратегија, едно општество за сите. Ја мислам дека проблемот на СДСМ е што до пола ги донесе сите своји проекти, сите своји стратегии. Како да не верувавте во последната фаза од политиката на СДСМ, окей, сте го сменили името, сте го сменили. Сте станале членки или сме станале членки на тоа, сме станале. Па вие не ја продадовте приказната. Смената на името ВМРО ви ја врза за Европска унија, не ви ја врза за НАТО. Испадна дека НАТО е нешто што е така лесно осварливо. Дека нешто кој да е поклонето, кој да не е нешто одработено и направено. Воско се согласуваме од ова што го зборуваме сега, дека во принцип политиките не се проблем. Проблем е спроведувањето на политиките, меѓутоа и комуникацијата. У спортот, у фудбалот, го пратам има едно правило. Голманот кој ќе истрча. Значи, ако не истрча до крај, ако застане на средина, прима гол. Значи, или ќе истрчаме до крај, или ќе се седиме на гол. Не може она што го велиш ти да стигнеме до половина и после тоа да не знаеме каде одиме. И она што јас го нудам, како председател и верувам, бидејќи сум израснал во таа партија, таа партија дел од мојот живот, јас повеќе од половина од мојот живот сум во СДСМ. И јас навистина верувам дека таа партија навистина може да ја води оваа држава напред. И тоа сериозно наки. И заради тоа се согласувам дека она што ќе го зацртаме, патен за кој што ќе платиме политичка цена, треба го истераме до крај. Да, и тоа да го истераме до крај чесно. Особено политичка цена. Да, преспанскиот договор носеше со себе сериозна политичка цена. Јас се согласувам дека успеавме некако, дали заради пропуст, заради незнаење или други причини, да не го искомуницираме тоа како што треба со општеството и да кажеме да, дека пакетот е НАТО. Мите, и ЕУ, не е само ЕУ. Мите Деспотовски, пред еден месец, кога се прави тоа ново парламентарно мнозинство, таму на фотографијата се Христијан Мицкоски и Александар Николовски, значи ВМРО да помене, таму е партијата Левица и таму се три или четири албански партии. Добро. БЕСА, Алтернатива, Алијанса на албанците. И тоа се презентира во јавноста како победа на демократијата. Кога СДСМ... Имаш обид да се презентира во јавноста. Да, но тоа помина во јавноста, без никакви реакции. Членството на ВМРО е во екзалтација, победува, доаѓа на власт и така натаму и така натаму. Имаме пред неколку дена, кај што се прави коалиција со Алтернатива, значи партијата која беше снимена на таа фотографија представена од Африм Гажи, и тоа е капитулација, национално предаство, национален пораз, све им дававте на албанците, па вамо се исто дадено све на албанците генерално. Сега има одредени информации дека на Мукетов му се нудело да биде лидер на или премиер на таа влада, дека ВМРО би имало само 2 или 3 противника. Не е битно, значи ова не значи амнестија на СДСМ со тоа што го направи со Алтернатива. Сам да кажам дека хистеријата на социјалните мрежи која ви ја прават, вие не сте способни, не сте кадарни да се спротиставите 4 години. Добро, и гледам како се повлекувате, се повлекувате чекор по чекор и ги оставате сите позиции, и не бранете. Да биде, никогаш нема да биде ВМРО ДПМН. Значи, ние политиката на агресивна комуникација, да не кажем пропаганда, против која што се буравме, нема да ја вратиме назад. Добро, шо ке политиката на паметна комуникација треба да ја воведеме во партијата. Вие дадовте власта на тацна. Не, не сме дали уште власта на тацна. Па тоа, да не дојаше Марк Руте, или да немаше некоја замешаство со меѓународна заедница, власта се тркалаше по улици. И доаѓањето на Марк Руте пок дава еден сериозен сигнал дека нашите меѓународни партнери имаат интерес и даваат поддршка на оваа политичка гарнитура. Сраме за една партија која 60 години владеела со Македонија, или е партија која е наследничка на партија која 60 години владеела со Македонија, на таков начин да не знае да практицира власт. Вие како да немате колективна меморија како се практицира власт, како да сте паднати кој Лјупчо Георгиевски, како па добранец, како па добранец или овој се вели институционално, односно организацијска меморија. И да ја немам. За жал, односно покажуваме дека немам. Може да ја немате. Значи јас отворено ти кажувам како член на СДСМ дека мојот впечат, не е само мој впечат. Не само со луѓето што комуницирам во овие 10 денот како ја најавив мојата кандидатура за председател.
Значи, ова е разговор во континуитет многу години. Затоа што ние постојано и постојано се обидуваме, сако зборам, ние зборам како СДСМ, како семејство, постојано и постојано се обидуваме да промовираме нешто ново, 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 ново. Ние не се обидуваме воопшто тоа што го имаме како капацитет и потенцијал да го искористиме до крај. Оно што го зборуваше пресе. Не сме доследни до крај. Ние по ние секој 4 години промовираме ново раководство на партија. На кого му е потребно? Членството вас ви жали по старото. Ги трошиме луѓето брзо. Ама членството вас ви жали по старото. Не, членство не. Да, не. По старото СДСМ. Не. Кое било СДСМ кое одговарало на нивните принципи, на нивните желби. Вие знаете старото СДСМ како... си имаше, нема старо и ново СДСМ. Деспотовски, тоа знаете како овие, ова моја публика, која дојаѓа секоја година ме праша дали ќе смени шпицата. Добро. А вие кога ќе погледнете вести или емисии на CNN, таму шпиците по 10 години не се менуваат. Токму тоа зборувам јас. Бидејќи гледачите се навикнати на една токму музика. Токму за тоа зборувам јас, затоа што ние постојано и постојано имаме потреба на 4 години да менуваме радикално све. И, и колку имате вие? Колку имате кадри? Државата кои, нема толку колку кадри. Кадри има Значи ниту една држава еден, која што е поголема од Македонија нема Пандев, толку кадри да се го добие. Па ќе чекаме 15 години точно на втор Пандев. Така, да, точно така. Нема а, чекаме ви... брзо стигна, меѓутоа се едно во добро се веќе снимале, да. Стигна брзо. Среќа или знаење, меѓутоа се погодило. Добар модел, да. Меѓутоа во кошарка немаме. Така е. Во ракомет немаме. За жал, така е. Сам да кажам дека еден процес кој е почнат, вие на пример сте биле меѓународен секретар. Да. Значи, 11... Ничего не извршен одбор. Значи, сте комуницирали со меѓународна заедница. 11 да. Години таа меѓународна заедница инвестираше во Никола Груевски. Веруваше дека Никола Груевски, тоа е една... Му дала шанса, не би рекол дека инвестирала, меѓутоа добро. Добро, ко сте разговарали, да. Ко сте ги прашували, после таа меѓународна заедница, тој режим или таа влада ја дефинираше да, како, таа меѓународна заедница тие 11 години вложуваше на некој начин, односно имаше доверба во СДСМ. Без разлика што СДСМ беше во опозиција, имаше тешки моменти кога што навистина беше подршка. Што вложи во СДСМ? Во кој момент меѓународната заедница во тие 11 години освен бомбите и не. Јас кога зборувам вложување, не мислам на вложување со подземна игра или со чекај да ти дам тоа што сум снимил што сум. Не зборуваме за такво нешто. Како се смени Никола Груевски? Редовно комуницира и во неколку ситуации имаше отворена поддршка во смисла на тоа дека вредностите и политиките за кои што се залагаме имаат поддршки разбирање. Например, во СДСМ, поддршката посилна на СДСМ доаѓа по 2013 година, се да бидеме нели честни до крај. Добро. Како да се чекаше за минување... Отворена е да така. Како да се чекаше за минување на Бранко Церенковски. Или еден и два амбасадори американски, тоа јавно го кажува на средби со новинари, дека се дека не си замени Бранко Церенковски челната позиција на СДСМ, дека нема да има таа партија поддршка. Еде вака ќе ти кажаме, значи, ова што... Не бевте дел на тој извршен комитет. Да. Ви го кажували тоа? Од 2006 година. Од 2006 2017 некој период бев генерал секретар. Но вие бевте и дел на извршен на Бранко Црвенковски. И бевте... на Бранко Црвенковски, на Зоран Заев и на Радмила Шекеринска, така. Имаше континуитет на поддршката на млади луѓе во партијата, кој што има и денеска. Постои. Постои од кого? Од меѓународната заедница. Че јас ке ти кажам дека јас, еве лично за мене зборувам, дека учествував на неколку програми кои што ги финансираше американскиот State Department за млади европски лидери. Пример. Деспотовски. Лабористичката партија редовно, два пати годишно кани млади луѓе да учествуваат во избори таму. Значи, континуираната поддршка се однесува и на едукацијата и на воспоставувањето на контакти. NDI, уште некаде од 2019. Не вас ко таква поддршка со анкетите. Значи, не само анкети. Не, NDA влезе во процес на обука на ВМРО ДПМНЕ. Мач Мелон, она операција што се исмева со Христијан Мицкоски, политичката едукација на членовите на политичките партии е потребна во државата. И доаѓа анкетата на NDA некаде март месец која објавена во тек на летото, кај што првпат ВМРО ДПМНЕ е 13-10 во водство однос на СДСМ. Кога ќе се видат резултатите на тие анкети, кој што се црни 67% од населението и граѓаните не веро дека анкетата државата... не е поддршка или не поддршка, не ни врши услуга ако лажат на анкетата. Со 67% на анкета граѓани кои велат дека Македонија се движи во погрешен правец, таа влада ги губи изборите. Ако таа влада ги губи локалните избори, со кој памет вие дозволивте и ЛДП, и ДОМ, и БЕСА да излезат надвор од коалиција? Па вие харикири сами направите на локални избори, влеговте прво во еден нестрекен процес на референдумско гласање на локални избори и второ ја растуривте коалицијата која пред една година вие донесе победата на локални избори. Не расторивме коалицијата, меѓутоа дозволивме делот. Зошто?
Затоа што растурење е тежак збор, растурење значи дека ние сме ги избркале. Значи не се случило такво нешто. Ниту сме ги избркале, се покажа веднаш потоа дека се останува дел на владеачката коалиција. Меѓутоа, дали сме вложувале, дали сме на пола нова, дали се останува на пола нова. Значи дали се дали сме вложувале доволно за да го слушнеме гласот? Тоа е друго прашање. И затоа ти кажам, треска. Значи не е доволно комуницираме во нашиот круг на луѓе. Значи не е доволно пет луѓе се седнеме са тука на масата и се зборуваме дали е ситуацијата во државата добра или не. Што ставаме со луѓето надвор? На крајот на денот се повикуваме на нив, бараме став од нив, барање поддршка од нив. Не може да бараме поддршка само кампања во нас. Значи ја на пазар кога одам, јас можам да одам на пазар и кога сум кандидат, и кога не сум кандидат, затоа што ме гледаат секој ден или кога идам да трчам на кеј. Ама ако ја идам да трчам на кеј, за да ме сликаат мене денес дека сум кандидат за председател на СДСМ, па ќе ми свиркаат вас, ќе коментира. Добро, свиркаат. Исто е на пазар. Не ме свиркаат. Ова да ме секој ден го правам јас тоа. Чесен, тоа што го мислам ти го кажувам. Мене ми е консистентен ставот на нас за 20 години. СДСМ е вратена на ниво некаде од Владо Бучковски 2006 година, 240.000 гласови. Притоа тогаш во околи... Затворивме да вас. Да, две се вративте. Ама се затворивме. Кругот го вративте. А ВМРО е на 290... Некој го приширивме. Значи, ВМРО е на 290.000. Значи, најлош резултат изминатите 20 години ВМРО. Со најлош резултат на ВМРО ДПМН, ВМРО ДПМН победува убедливо на... Епа, 2006 година ВМРО дојде на власт со 305.000 гласови. 304.000 гласови. Да, а ние паднавме на 217.000. Така. 305.000 гласови. 240 имате. 217 паѓате со Радмила Шекеринска. 220.000 паѓате со... Не, точно. Да, Радмила Шекеринска во 2008 година доби 235.000 гласови. Значи, партијата без коалицијски партнери две години подоцна, заради честната политика што ја спроведе во тие две години, доби 20% поголем поддршка од граѓаните. Добро, Спотовски. Е, за тоа се сеќавам јас, бидејќи бев фактивен учесник во кампанија. Кога ќе ве прашам во една реченица да ми дефинирате, што му се случи на СДСМ на локалните избори? Како тоа би го дефинирале? Пораз? Ете, имало СДСМ и други пораз. И 98 година губел Бранко Црнковски. Губела и Радмила Шекеринска. Може просто проширена реченица. Непотребен пораз. Пораз со последици. Пораз со драматични последици. Со последици. Вас ви се руши целата структура. Со последици. Целата хиерархија. За тоа велиме не. Ајде да се обидеме сега да сменим играта. Воште во текот на летото. Значи, гледате, мислам дека и СДСМ, а и дел на меѓународна зеница има драматично погрешни проценки, не само во однос на Република Македонија. Ама затоа што зборуваме во тесен круг на луѓе цело време. Тоа го зборуваме. Ние кругот не го шириме, не значи, слушам. Уште во тек на летото има сигнали дека овие победници на изборите во Бугарија, Василев и Петков, Кирил Петков, дека барат контакти со СДСМ. Тогаш и меѓународна зедница и СДСМ имат проценка дека Бојко Борисов ќе победи на изборите. Се инвестира во Бојко Борисов. Не победил Бојко Борисов, победил Петков и победил Василев. И сега прават приказна дека се деца на Харвард, се класична европска приказна, односно класично германско-француска приказна. Барат контакти, не ги добиваат тие контакти. Ако се договоривте тога со нив, многу полесно ко со некој во опозиција се договорите да решите некој проблем отколку ќе дојде на власт. И меѓународна зеница до крај верува дека Бојко Борисов ќе победи на изборите, ќе има некој ново раководство кое што нема да биде Бојко Борисов. И ние сега имаме проблем со таа лоша проценка, сте биле меѓународен секретар. Јас не можам да сватам дека една партија со такви релации со меѓународна зеница не може да ги види. Јас тоа го очекувам од ВМРО ДПМН, но не го очекувам од СДСМ. Да, сум бил меѓународен секретар од 2017 година и сме биле отворени за контакти. Со нормални, честни, прогресивни сили секаде во Европа. И тие контакти постојат. Ги немаше тоа на локалните избори. Јас не ги видов. Кои би беа тие? Што ја подржува? При тоа не мислам на Станишев. Веднаш ке ти кажам, мислам, мислам на некој... И самиот спомена дека локалните избори са локални избори. Поддршката на локалните... Види, проценката дека може би не треба се третираат како референдум, исто така. Токму заради тоа може би нема потреба се зборува. Дали ама постои се... јавна поддршка од Брисел, особено не две години од како Македонија стана членка на НАТО. И од како го затваравме преспанскиот договор, при тоа целосно заштитувајќи го националниот идентитет на македонците. Од другата страна го имате... Што по-конкретна поддршка од тоа? Од другата страна го имате Доналд Туск. Доналд Туск е поранешен кој на македонски... председател на Европскиот совет. Така, и прв човек на десните европски партии, не ЕПП. Меѓутоа се како поранешен функционер. Но тој се измачува и на еден чист, ајде да речем, полско-македонски јазик, праќа порака, дава поддршка на ВМРО ДПМН и дава една квалификација која всушност се руши целата ваша стратегија, дека ВМРО ДПМН е
е се уште нереформирано и дека Никола Груевски од Будимпешта ги влече потезите и конците од ВМРО да помане. Пораката на Доналд Туск е раководството на ВМРО да помане со Христан Мицковски е реформираше партијата. И е зрело да дојде на власт. Тоа е порака на десните партии, на Ангела Меркел. Така, меѓутоа, каква е пораката од граѓаните? Еве, каква е пораката од граѓаните? За нијанса подобра кон нив отколку кон вас. Да, затоа што помалку изгубиле од нас отколку што па затоа. Значи, поразот, значи и двете партии изгубија гласови во однос на изборите кои се случија само пред 16 месеци. И ВМРО изгуби гласови. И затоа велам ја стално, ВМРО не победиле. Они биле само ајде да кажеме помалку казнети од нас. Ито, не гледам причина за задоволство ниту кај нив. Ако сме реални да зборуваме, ако сакаме да имаме еуфорија, ако сакаме да имаме здрава демократија од држава, кај што ја нема се ситам ако потоне противникот, бидејќи така ќе станам јасни. Нема еуфорија нека нив. Па затоа кажам, така да пораката што дошло од Доналд Туск да веројатно нешто придонела, меѓутоа да не ја деспотоски. Не мислам дека тоа е клучниот проблем на овие избори, дека позади нас не застанале европјаните, а позади нас застанале. Сега имате зголемување на владиното мнозинство. Добро. Тука се постава прашањето, ќе остане ли некој македонец во власт? Ќе може ли некој македонец да биде министер, да биде функционер? Или ова власт ќе оди до тие граници, за да спроведе одредена политика, или да се спасат одредени кариери, да дозволи албанските партии да имат слево државата? И така досега беше наметна тој впечат дека Артан Груби е премиерот, а дека Зоран Заев тамо само фигурира како одредена фигура, сега тој впечаток е дополнително засилен. Гледате, која е хистерија на социјалните мрежи? Распродажба, национални интереси, готово е. И верен, Венко Филипче, кој до пред месец дена растур систем го правеа, сега се менува приказната, викат, па тој Венко Филипче треше да остане, па тој е добар министр, гледате, кој ќе дој со стоматолог, некој да алтернатива и така натам и така натам. Ке има ли некој македонец во владата? Венко го споменам, че Венко ми е другар. Значи 25 години го познавам, значи си ги знаеме сите добри и лоши страни. Мене ми е навистина жал што таа позиција мораше да биде дадена на коалицијскиот партнер. Му замирате на Венко, бидејќи Венко беше кадар на. Јас на Венко му го кажав мојот став. Другарски му го кажав мојот став. Јас му кажав што требаше да направи после што се случило тоа, му кажав и сега што треба да направи. Деспотовски, вие бевте човек на Радмила Шекаринска. Вие, Јане Макрадули, Дамјан Манчевски. И останувате во извршен комитет на Бранко Црвенковски. Добро. Тоа се доживуваше како предавство на Радмила Шекаринска. Венко Филипче исто е дел на играчите очинилот на Радмила Шекаринска. Веле Дрогерија Пановски. И успева Зоран Заев да го привлече ке себе во својата гравитациона мок, во својата екипа и така натам. Премногу често изневеруват Радмила Шекаринска или Радмила Шекаринска не знае да работи со своите луѓе. Јас не сум изневерил никого заради тоа што јас никогаш не сум работел за еден или за друг. Убови кажа, самиот кажа, значи јас бев член на извршен на највисокиот партиско тело. Вие бажате за човек на Радмила Шекаринска. Зато што работам во секретарата за европските прашања и имам исклучително почитување за нејзи, исто како што имам и за Бранко Црвенковски и за Зоран Заев. И јас не се доживам ни како човек на Радмила, ни како човек на Бранко, ни како човек на Зоран. Со сите сум соработил, сите ми биле претседатели, сум бил член на највисокото партиско раководство. Со Зоран Заев сум бил меѓународен секретар на партијата. Бидејќи сте работеле. Така што повторно ќе кажам, мислам кандидатурата сега Деспотовски. Покажувам дека сум човек на СДСМ. Стои ли Радмила Шекаринска зад вашата кандидатура? Не, позади мојата кандидатура стоат членовите на СДСМ. Добро. Шекаринска член на СДСМ. Позади мојата кандидатура стои Радмила Шекаринска зад вашата кандидатура. Позади мојата кандидатура стои членовите на СДСМ. Бидејќи кога се заминува Радмила Шекаринска и се заминува поприлично бурно за стандарди на СДСМ. Може би било побурно во времето кога Бучковски оставаше власта. Сега пред 6 месеци после непосредниот избор или непосредно гласање на челото членство и подоса на конгрес менување на Радмила Шекаринска. Таа повеќе не е на функцијата заменик председател на СДСМ. За сега зборуваме, кога сега имаше 2000... Да, за сега зборуваме. Сања Лукаревска, како барање на Скопското крило, станува заменик председател на СДСМ. Дали сега на овие избори вие сте некоја машка верзија на Сања Лукаревска? Ова ми се допадна прашање. Ова не е очеков искрено. Со машка ви се види. Значи, машко-женско, да не ги делиме луѓето, така молим. Со старо не ги делам луѓето. Ните одговорив преско ни прашањето за македонци и албанци, значи потполно е неважно дали македонец или албанец. Знам дека е важно за делот од нашето општество и впечатокот тоа што го вели што се создаве во преговорите дека нема да има македонци во владата. Меѓутоа, затоа и кажувам, во концепт 28, програмата што ја нудам сега, значи не те разборуваме за кој, те разборуваме за каков човек не треба.
И да, ако сакаме еднакво општество за сите, на сите треба еднаква шанса да им даа. Не на македонци, на албанци да ги делиме, не на машки и женски ги делиме, пошто не е фер. Сите се еднакво квалитетни, луѓето може да придонесе. Е сега, ќе одговорам и на другото прашање. Вие сте представник на Скопското крило? Не, јас сум роден, види сега, значи, биографијата ми пишува, јас сум роден во СДСМ, јас сум роден во Скопје. Јас сум роден во Растен, сум тука, образован сум тука, и тука живеам, децата тука ми живеат. И знаеш што, јас сакам децата тука ми живеат. Може би не у Скопје, ако си, најат среќата негде на друго место држава, тука да останам. Меѓутоа не бегам дека живеам тука, ја тука функционирам, тука идам на кафе. Имате подошло? Меѓутоа не сум, одма ќе ти кажам, четвртокот која најав дека размислувам, многу поголем број на телефонски повици добив од луѓе кои што се од надвор од град, отколку од луѓе од град. Луѓе во градот не беа сигурни, тие што ме познава. Не само членовите, пријателите. Не беа сигурни. Вика, чека, вика, зашто го правиш ово? Ти си сигурен ли во што влемаш? Да. Ти идеш до крај, да. Вие имате губење на избори. Добро. А се уште имате централна власт. Добро. И се создаден таков конфликт натре во СДСМ, драматичен конфликт, тие што ја изгубија локалната власт, сега сакаат да ги казна тие што се на централно ниво власт, што од иста партија, и велат ако тониме ние, ако губиме ние, да губат и тие. Ако ние не сме градоначалници, ако ние не сме советници, ако ние не сме локална власт, и тие не треба да бидат министри. И партијата не вела никош во поголем раскол. Во едно поголемо расуло. Тежо зборе раскол не би се согласило. Во едно, да. Едно расуло кое вас би се случило. Па и со расуло не би се согласило. Добро зборе. Видовме како па тоа функционира. Па не би се согласило вас колку значи, една ВМРО ДПМН, кој е нереформирана. Со еден Христа Мицко, знаете, кој ќе погледните кој победи. Мислам дека треба да ви биде срам од кого сте изгубиле на локалните избори. Види, не може да види вака, значи не може да ти биде срам ако во честна битка си загубил. Зашто би било срам? Па мене би ми било срам. Не, ми овде, ама јас не треба да гледам другиот. Ама зашто го гледаме другиот? Убо почна. Имаме проблем натре. Јас се согласувам, тешки се зборовите што ги искористи, меѓутоа имаме проблем. Добро. Сега треба да решаваме проблема. И кој е проблемот? И како ќе решаваме? Ти велиш вака. Локалните функционери кои што загубија, сакаат да ја повлечат партијата. Не се согласувам со тоа. Меѓутоа, повторно кажам, ќе седнеме се со локалните функционери да зборуваме или ќе зборуваме со луѓето кои што не гласаве. Добро, вие се сакате. Или луѓето, извини, одма ќе ти кажам. Луѓето кои што јас очекувам, ат не се членови, кои што треба да излезат на гласање во недела. Ќе излезат ли сите на гласање или ќе ли кажат извинете? Колку има пријавено? Вкупното гласачко тело во партијата 80.000, да. Колку има прајава? Немам податоци, да вас кој искрено не знам, треба да направат песок и не те информират. Прво за два дена беше пролонгиран рокот, до кога може да се пријава. Така, немам последните податоци, да ти импровизирам. Тоа значи дека имала мала заинтересирано да се излези на гласање. За жал. Последните информации беа дека некаде околу 40.000. Не знам, не знам. Не, са ви кажа. Аха, може, да. Значи дека се некаде околу 40.000. Добро. Пред 7 месеци беа околу 70.000 кои беа пријавени, од кои излегува на гласање само 60.000. Што значи дека, да, само 60.000. Ага, зборуваш кога се бираше заев. Така, добро, значи, пријавени се од 80.000, пријавени 70.000, гласале 60.000. Добро. Што значи дека тие 10.000. Што значи дека тие 10.000. Или гласале против Зоран Заев, па тоа е нешто скриено, да не се покаже дека 10.000 луѓе не гласале за Зоран Заев. Добро, мислам дека или, никој не го има или, што е впечаток. Или се пријавиле, а не сакале да гласа Зоран Заев, бидејќи било еден кандидат. Добро. Значи дека 10.000 бројка е сериозна бројка. Кога ама направите... тоа беше пред една година, завршно. Не, тоа беше во април месец. Тоа е април месец. Непостерното гласање беше март. Помине времето брзо. Океј, така беше, добро. Пред 7 месеци. Така, добро. Значи тоа е само пред 7, што значи дека 15% од луѓето кои се пријавиле не сакале или не излегле да гласа за Зоран Заев, што е една сериозна порака. Партија која прима таква порака. Види, мислам дека мора да е свесна дека постои незадоволство. Добро го почна разговорот. Значи 80.000 е сериозна бројка на луѓе. Апсолутно, ние затоа не стоиме да најдеме начин како допреме до сите тие, не да зборуваме со општинските работи. Васко, сите можности на комуникација, вклучително и гостувањето во твојата емисија за која што ти благодарам за поканата, начин како допреме да она што го викаме ни обичните луѓе, тие луѓе не се обични, тие се се само необични. Ние функционирате и ги доживуваме како нешто посебно, а луѓето се напротив, луѓето се многу поважни. И не ви се чини тоа дека, треба да го не ви се чини дека треба да оставите власта. Бидејќи ве овие 4 години покажавте, знаете, кој има висок степен на корупција, кој е Transparency International каже дека е висок степен на корупција, тоа значи дека корупцијата е, се случува во пониските ешалони, е видлива. Тоа исто како корупција во судството. Или јавноста е доволно
сензитивна. Да, после за да може да препознае повисоко. Да, и види, и целиот простор е поотворен. Мислите дека така? Нема страф. Мислите дека така? Види, значи... Завчера имаше судење, кашо Мартин Протојгер и Гордан Енкуловска. И тоа создава течеток за корупција. Мартин Протојгер и Гордан Енкуловска. А Мартин Енкуловска не се корупција на ниско ниво. Каде што Мартин Протојгер вели во разговор со премиерот, поранешен и лидер на партијата, му било кажано дека планира да купи земјиште или дека купил земјиште. Кои се реакциите на таа јавност? Мартин Протојгер е шпион. Работи за СДСМ. Купен е од СДСМ. Удалеко е тоа. Не, нема, читате јавноста што пишува, знаете, вие може читате кај вас на Facebook или на социјалните мрежи, само членови на СДСМ, значи генерално. Значи не е проблем што овој земал 1,5 милион евра или еден за прека 4 милиони евра од партија Света Каси и купил земјиште 10.000 метри квадратни. Проблем е што овој кажал дека овој му кажал дека има купено земја, дека има купено земјиште. Вие со таква јавност треба да воспоставите комуникација како што ги доживува информациите. На ниво на емоција, на ниво на рационалност. Да, меѓутоа емоцијата е предизвикана може би од разочарувањето. Од вас? И за тоа се... нас? Да, е, па, кој е на власт? И добро, ако се рачуна вас, оставите ја власта. Не, види, ама, знаеш како не можеш... по секоја сила да види, имате ја... чувство, имам чувство дека по секоја сила на... сакате власта да ја држите. Не. Прво, значи, никој... Еве, за мене ќе ти кажа мојот став. Ниту имам впечаток дека власта ја држиме по секоја цена. Прво не можеме да држиме власта по секоја цена и да сакаме. Ова со алтернатива е држење на власта по секоја цена. Ова со алтернатива е фокусирање на цел. А целта е како да стигнеме до преговори, да ги отвориме преговорите, бидејќи тоа рековме дека ќе го испорачаме. Тоа е фокусирање на цел. Преговорите со Европската унија. Да. Добра алтернатива не сака да се фокусираме, се фокусираме на целото. Меѓутоа во делов на ново што го зборуваме. Навистина мислиш дека ние треба сега во моментот да направиме трни застани? Во Република Македонија? Да. Јас мислам дека... Дали мислиш дека треба сега ние реално зборуваме? Дали мислиш дека треба да кажеме после 4 години, извинете, нас не изгубивме ни избори? Дали мислиш дека пораката на граѓаните беше дека ние треба да сидеме од централна власт? Јас не го мислам тоа. Јас го мислам дека граѓаните ни кажа многу едноставно. На многу едноставен јазик. Што ви кажа граѓаните? Граѓаните ни кажа кадровските решенија не ви се соодветни. Добро, кои се тега? Спроведувањето на политиките не ви е добро. Добро. Ги исклучивте луѓето од комуникацијата. Добро. Не слушате што зборуваме, не слушате нашата реакција. И па тоа треба се промени во скоро. Добро, Вели Спотовски, се извинам. Дали мислиш дека ќе извини? Нема, се извинам. Ајде, да поли. Таква порака ви пратиле граѓаните? Да. Тоа е драматична порака. Така е. Па таа порака ви е пратија и на претседателските избори со Стојо Пендаровски. Ја наговестија, така. Па ништо не направивте. Нели метли имаше таму, нели Драган Спасов, да смо даваше. Се согласувам, така. Па вие прати и на ланските избори. Па повторно ја сфативте пораката на граѓаните. И сега сега најака пораката. Па вие праќате и сега, и вие пак сте сфатиле пораката на граѓаните. Па може ли еднаш да не ја сфатите пораката на граѓаните? Да почнеме да правиме, така. Па да почнете ништо да правите. Значи, вие само нешто сфаќате и разбирате, а ништо не правите. Тоа зборам, затоа не е важно само кажеме дека сме само да кажеме дека сме ја сфатиле, ама треба и покажеме. И затоа е, види, влегувањето мое во кандидатурата во претседателската трка во СДСМ е токму тоа, за да покажеме дека во СДСМ има капацитет, имаме простор за ваков тип на разговор. Не треба работите ги станат против. Не мислите дека треба да го оставите Мицковски до една власт? Ке крахира за две години. Ке крахира за две години. Да, ми тоа ке ти кажам, еве, јас ке ти кажам како лично, како мен. Че две години е многу време. Оваа држава изгуби 30. Добро, Спотовски. И јас кога почнував да работам во секретаријат за европски прашања, влегов со надеж, беше 25 години. Влегов со очекување дека за 10 години ќе имам можност да работам во Европска комисија. Знаеш колку поминало тоа? 20. Знаеш колку сме блиску да работам во Европска комисија? Уште 10 плюс. Значи, времето се поминува, на луѓето им поминува времето. Кога? И такви игранки Мицковски да влезе па да се избања сам. Кога за да можеме ние да се вратиме на бел конј, на луѓето им го трошат времето. Да, но знаете што? Вие сепак на еден вештачки начин, уставно речено со политички допинг, со шарена револуција, дојавте на власт. Иако не бевте зрели да дојдете на власт. Се уште лошо таа да заробиш... Лошо да кажем, после 11 години опозиција, не сме биле зрели. Па не бевте зрели, знаете, не само што не бевте зрели. Не, ако направите одредена анализа, во врвот на партијата сте луѓе кои сте родени 74-та, 5-та, 6-та, 7-та, значи таа една генерација. Добро. Па имате еден драматичен дисконтинуитет, кога 11 генерации. 11 години кога Никола Груевски на власт успева да привлече, да купи, да плати се што е квалитетно во Република Македонија. И тоа се чувствува сега ке се да само. Ако не имаме две рушења на режим,
Едното е 98 година, кога уставно речено расчистуваме со комунистичкиот режим, дојде Лјупче Георгиевски на власт и крахира после две години на локални избори. Второто рушење на режим се случува 2017 година и 2021 година крахирате на избори. Истата судбина, истата матрица, по истото сценарио како е што рушен Лјупче Георгиевски. Не верам ја дека работите се предодредени така. Апсолутно не верам. Рушен Зоран Заев. Апсолутно не се согласувам, апсолутно не верам. Заробената држава е посилна од вас, тоа треба си го признаете. Значи, вака, не може гласот на граѓаните биде заробена држава. Самиот кажа, граѓаните ни дале порак. Заробена држава е. Е она завиша филм групација кој излегло од агенција за разузнавање, кој сега ве прави растур систем на социјални мрежи. Заробена држава е кога ВМРО ДПМН не има информацијата во Министерството на внатрешните работи побрзо од СДСМ. Дали сметаме дека влијанието на тие структури е доминантно, доминантно во формирањето на перцепцијата на луѓето? Дали навистина мислиме дека луѓето се глупави? Ја не мислам дека луѓето се глупави, напротив. Мислиш дека пораката што ни ја дале е погрешна? Не, ја мислам дека супер порака ни дале. И пак ти кажам, дали мислиш дека пораката дека ние треба да си одиме? Не. Не, треба да се смениме. Дел од луѓето треба да си одат. Како ќе смените Деспотовски? Еве, конкретно, влегувам со кандидатура и велам вака. Мислите дека е доволно да мојата кандидатура е дискконтинитет на некој работи. И како в дискунитет, кои сте 20... Еве, зборуваме со тебе. Велите дека сте остареле со таа партија. Така е. Дека сте биле 20 години. Ама таа партија почива на вредност. Дека сте биле лицето пред меѓународна заедница на таа партија. Сте биле меѓународен секретар на таа партија, така? Така е. И кој меѓународен секретар на таа партија, не сте успеле да избоксирате меѓународна заедница да застане на патот. Јас како меѓународен секретар на СДСМ сум задржал доволно контакти, влијание, за да можам и јас да придонесам. Па сте били на овој фонд? Меѓународната заедница, добро, да ни даде поддршка кога треба за државата, а не за СДСМ. Добро. Тука се разликува. И се, значи, правите страснување на државата и на СДСМ. Не, не. Значи, вас ве користеле коалатка, не, за да ја помогнат на државата. Дали сте вие јас кажам, време, моите меѓународни контакти ги искористи да се помогне на државата, а не на СДСМ. Алатка на меѓународна заедница, не, да може да го смени Никола Бурански. Не сум никој, ничи алатка не сум. Нити Деспотовски. Велите, сте сватиле пораката. Ви бевте директор на овој фонд за иновација. Така беше. Тоа беа дадени пари. Така беше. На братот на Сашо Ордановски. Добро. 300-350 или евра. Добро. Па беа дадени, па не беа дадени пари на снаата на Цветан Каласкова, кој беше советник за култура на Зоран Заев. Па беа дадени пари на фирми кај што Нина Ангеловска подосна стано, на Кочан Гјуша кој се откажува, на Хари Локвенец кој се откажува. Добро. И каква порака сте сватиле кога парите кои сте биле директор сте ги дали на партиски не, колеги? Не, многу едноставно ќе ти кажам, значи системот постоеш. Пораката е која? Пораката... Па беше системот на Никола Груевски. Тој даваше не, пари. Не. Давате пари Одма на СДСМ. Ти кажам, не. Има голема разлика. Системот што на Никола Груевски даваше пари на чуден начин на тесна група на луѓе. Фондот за иновации и технолошки развој финансираше во тие три години ја добив директор повеќе од 500 домашни компании. Одма се разбира. Втората порака одма ќе ти ја кажам која. Ја не мислам дека све знам. Дадовте на братот на Сашо Ордановски? Дадовме. Не дадов јас, имаше комитет меѓународен кој што даде на крај проектот беше успешен. Имаше ли на Цветан Каласко? Дозволи. Имаше ли Нина Ангеловски? Дозволим. Имаше ли Кочо? Значи пораката беше многу едноставна. Не, дозволете ми, имаше многу едноставна ситуација. Значи, ние имавме процес во кој што се покажа пропусти. Ја не реков дека ја све знам или дека сум најспремен од се. Честно признав дека има пропуст и го коригиравме веднаш. И воведовме системска мерка тоа да не се повторува повеќе. И не се повтори ниту еднаш. Ја дека не директор. Не бевте директор. Еднаш давте пари, после не бевте. После дојде Лидија, после дојде точно. После Лидија, после Лидија Димова дојде. Директор до пред година дена. После Лидија Димова дојде, така. Директор до пред година дена. Не беше Лидија Димова кај мене директор. Беше сосема друга агенција. Да, не, доаѓа Лида Димова на чело на институција и ја менуваат бидејќи дава пари на магари и не дава ама, пари се, така на. Се зборуваме за две различни институции, значи да зборуваме за те воспоставите систем Деспотовски. Воспостави систем кој што ниту една друга државна институција не го прифати, за жал. Деспотовски се вино. Кој ќе воспоставите систем? Тој систем важи само за една институција или важи јас за дадов придонес таму каде што сум. Или важи за цела држава каде што е СДСМ на власт. Кога ќе бидам претседател на владата, ќе го воспоставиме тој систем во секоја институција, во секоја. Вие сакате да кажете дека вие кај вас сте ги видели грешките. Ама јас покажам дека знам да ги да учам од грешките. Не, јас не сум најпаметен, кажа. Не сум најпаметен. Признам дека не сум. Али сакам да работам. Се ме прашавте. И нашите викаат кој работи греши. Ме прашавте, не ме прашавте за отворено беше. За Христијан Мицковски. Јас мислам дека треба да дојде на власт. Јас мислам дека таа носталгија кон времето на Никола Груевски
дека еве намерно ги симнале од власт бидејќи името не го давале, името ќе го бранеле, идентитетот ќе го бранеле. Па гледате сега што зборат. Договор со Бугарија не нема да прифати. Истото беше со преспански договор. Нема да се прифати, се вела тоа е политичка реалност. И мене ми е прашањето до кога вие мислите да биете булдужер на ВМРО-ДПМН, да го чистите патот на ВМРО-ДПМН, да оставате полна каса како што сте Никола Поповски 2006 година, и до ВМРО-ДПМН на власт да ги троши парите и да прави заробена држава. Па може треба да ги оставите они да бидат во еден момент булдужер кој ќе чисти терен во преговори со Бугарија. И за да заглавимуше 12 години. Па тогаш како може народ да свати? Како може народ да свати поинаку ако не им дозволите да заглават? Кога ние почнуваме да говориме за Европска, кога ние говориме за Европска за унија, истеруваме инат со него. Кога вие работите во ова што е комитетот или комисија за евроинтеграција? Кога почна 2003? Да, 2003. Да. Тогаш Црна Гора се уште не е држава. Тоаш Хрватска, да, една година бе пред Хрватска, така, пред така, Хрват. Така, така. Црна Гора е се уште состав на СР Југославија или Србија и Многу Црна Гора. Многу далеку беат све, апсолутно си управа, така, така. Сега Црна Гора пред нас стана членка на НАТО. Е, за токму за тоа зборам, нас не бидат нијот инат да тераме, нас не бидат нијот да работим. Така да, нема зашто ние да тераме инат, види, у политиката не сум легол за да тераме инат со Мицковска. Ама првпат во нашата историја нас не се случува 23%. Луѓето да смета дека Русија не е стратешки партнер на кета, говорам за купно. Кај македонци тоа е драматично повеќе. Така е. Меѓутоа и тоа е последица, види, тоа е последица од друга страна на некои разочарувања од некои постапки на земји членки на Европската унија. Тоа види, не можеме влијаеме ние на тоа. Не како партија, не како влада, како држава не можеме влијаеме. Вие практицирате власта. Значи вие може да одберете добра стратегија, но начинот на кој ја партиципирате власта. Драги Рашковски, се оно што се случува во Драги Рашковски. Вие се мрзите внатре, видите сите сплетки кои се прават, сите сплетки. Значи не може да кажеме дека фактот дека Катица Јанева и Драги Рашковски како функционери или поранешни функционери на актуелната власт биле се последица на тоа што се мрзиме ние внатре у партија. Далеко од тоа. Тоа се сплетки. Него тоа е тоа е резултат на политиката, на борба против корупција. Така треба го комуницираме и така треба го зборуваме. Ама да, ако живееме во некој имагинарен свет, ако живееме во реален свет, сакаме во реалниот свет, сакаме каде да живееме, сакаме живееме во Радмила Шекерински, сакаме да живееме во нормална држава или сакаме живееме во Афричка држава. Во реалниот свет, Оливер Спасовски, Радмила Шекеринска, за да ги спаса своите позиции во СДСМ, ја отвори аферата Драги Рашковски. Са ние можеме да кажуваме приказни за борба за корупција и така натаму, тоа е суштината. Клановската битка внатре во СДСМ. И сега се гледа клановската битка. Вие човек на Радмила Шагаринска, Оливер Спасовски и Зоран Заев, го има Димитар Ковачевски Таче. Тоа се клановите во СДСМ. Нема коментирам за моите Бранко Црвенковски да влезе во игра, требаше Бранко Црвенковски да влезе во игра. А гледавме кои играчи се негови на теренот и страчани на локални избори. Васко, јас покажувам и ќе покажам, значи нема да зборувам. Значи, ја ги покажувам работите. Ја ќе покажам дека не сум ничив кандидат. Јас сум си кандидат на СДСМ. Ама не до недела. И после недела со моето однесување исто така ќе покажам. Што мислите ќе се случи во недела? Јас можам да кажам што очекувам дека ќе се случи. Да, што очекувате? А, очекувам дека да се случи да имаме стварно. Ќе имате победник во недела или ќе се оди во втор круг? Што мислите? Тоа е добро прашање исто така. Ако имаме чесен процес, чесни правила, чесни суди, не исклучувам веројатно можност да се води во многу чудна формулација што на пример не е потребен цензус од број на луѓе кои ќе гласаат. Тие што ќе гласаат. Значи може да гласа 10.000 од вкупно 70 така. Или 80.000, но е потребно 50 плюс 1 од тие што ќе гласа за некој да победи така, прв круг. Да. Што апсолутно може да ако излезе да гласа 20.000 луѓе, излезе да гласа 20.000, ќе има многу поголем проблем од тоа кој ќе биде председател на СДСМ. Да. Тоа значи дека е толку демотивирано членството. Така, се тоа ти кажав, ќе има многу поголем проблем. Него што мислам дека дури и ја дека имам. Ја признав дека имаме проблем, али ако биде така, тоа ќе има многу поголем проблем. Стотовски, може ли влада да остане 2024 година? Апсолутно да. Јас не само што мислам дека може да обстане, јас мислам дека можеме да обезбедиме континуитет до 2028. Донија за вас нестрекни локални избори, имаше сигнали од партијата на Стефче Кимовски и од партијата на покоен Любиса Фивонов Дзинго и дел на други албански партии кои би сакале да бидат дел на владената коалиција. Локалните избори ги сменија сите тие работи.
Сега мен докта че излегува вели мнозинството може да стигне до 70 пратеници, тоа изјава од пред два дена. Добре. И секогаш мен докта че нели е избран да ги кажува тие пораки. Да, и во најголем дел ги погодува тие пораки. Оно се ги погодува. Може и политичко искуство доволно, да. Бидејќи доволно долго на политичката сцена. Ке платили се да се на скапа цена. Ако остане до 2024, што може вие како компензација да добиете? Мислите дека договорот со Бугарија може да биде доволно добра компензација за граѓаните да речат да, СДСМ го исполни тоа што го вети? Не, договорот со Бугарија не е цел само по себе. Договорот со Бугарија е само чекор кој што ни треба до целта. Добро, како? До тоа што ни треба. Тоа е почетокот на преговорите. Која е целта по вас? Почетокот на преговорите. И ќе ти кажам зашто. Мислите дека тоа е цел на една држава? Треба да биде, сега ќе ти кажам зашто. Заради тоа што имаме еден цел сет на реформи што треба да се случи. Добро, или... ако ја снима Европската Унија, треба да ја снима државата? Не, нема врската. Многу практичен аспект имаме на работите. Имаме цел еден сет на работи што треба да се случи. Смената обштество. Од обштествена свест, реформи, судства, све, да не ги набројувам, сега да не трошам. Вие не можете еден директор на Македонска радио и телевизија, ке смените обштеството и државата. Процесот на преговори со ЕУ што ти нуди на тебе? Ти нуди мониторинг на спроведување, тоа значи автоматски побрзо ке се случуваат работите, поодговорно ке се случуваат, имаш пари плюс. Па зошто не е влада тогаш ако имаш пари плюс? Ако мониторинг мора да ги управува, мора да ги управува тие процеси на ЕУ. Ниту една држава го нема направено тоа само во централна и источна Европа. Ниту една. Ниту една. Еврокомесарот Хан, кој беше фатен дека е дел или акционер на одредени казина. И кој даваше сестрна подршка на ВМРО да помене. Сега говориме за Европска унија, кај што добро. Владата на Себастијан Курц, совршени, така, што владата на Себастијан Курц падна кукул од карти. По истиот принцип, заради функционална демократија. По истиот принцип на кој се правеа манипулациите во Република Македонија. Плакење на медиуми, плакење на портали, плакење на јавно мислење. И се платија цената. Плакење на лажни анкети и така натаму. Гледате, тамо тоа и тоа е научена лекција. Се растури кукул од карти, овде тоа ве порази на локални избори кукул од карти. Согласен. Да, апсолутно. И тоа покажува дека ние сме тотално несправни. Ако влеземе оваква дискусија, дека има некоја меѓународна сила која што ги управува или некоја божанствена сила која што ги управува овие процеси, пак ќе покажеме дека не сме слушнале пораката од луѓето. Практични проблеми еме. Луѓето се незадоволни од кандидатите, незадоволни со спроведување на политиката, незадоволни се како живеат. Вие мислите дека во Конча? Па не се, па тоа ти кажам, тоа. Или во пепелиште, дека поради мониторингот на Европската унија, поради европските принципи се добива се губи на локални избори. Не, се добива локални избори со пари не, и со влијание. Со пари не, и со, со влијание. Ги девалвираме луѓето така. Не ги девалвираме луѓето. Не се глупави луѓето. Па не велам дека се глупави. Ако вие добиете пари, не значи дека сте глупави, тоа значи дека добро сте го продале својот глас. Можеме да говориме дали биле лакоми, дали биле реални, дали биле подкупливи, но не биле глупави, сигурно бидејќи можеле да оценат кој ќе дај поише да го дадат нивниот глас. Ама тоа е пазар. И тоа според мене. А што е политиката? Вие сега лобирате, врбувате делегати или луѓе што ќе гласат. Не, ја принципиално на стапот не презентирам тоа што го нудам. Велите дека имате, велите дека имате тим. Да. На дел од луѓето сте им понуделе функции. Не, луѓето работат за пазар. Не, политиката во основа е математика и пазар. Јас денеска искочив со еден повик да, еве, денеска искочив со еден повик кога снимаме разговоров. Луѓето да дадат предлози каков човек не треба за заменик председател, генерален секретар, подпредседател, тимот на СДСМ. Отвори денеска процесот. Не кажав кој ќе биде. Вие не знаете кој ќе биде ваши работници? Зошто треба да знам тоа однапред? Па добро, луѓето треба да гласат. А зашто треба да гласат луѓето за тоа кој ќе биде заменик председател на партија? Бираме председател на партија. Ево председателот на партијата. Ма се извинувате. Или Таче или Фросина? Деспетовски, ма се извинувам. Америка која е врвна демократија. Така е. Па се знае кога се бира председател, кој ќе биде подпредседател. Добро. И толку. А како се бираат? Не, и толку. Ама како се бираат? Се бира преку конвенци, преку и така натаму. Не преку конвенци, имаш премарис кај што гласат, членови. Кога Доналд Трамп ќе победи, не вели тој ќе биде државен секретар или тој ќе биде министер за правда или тој ќе биде началник на генералштаб. Замислите, па ние не сме Швајцарија, па ние ќе го блокираме системот ако вашето членство го чекаме да одлучува кој треба да биде на која функција. Не, па вашето членство ќе прашувате, не. А кој треба, а извини, кој треба да реши? За министер за правда, кој треба да реши? За правда. Кој треба да решава, кој треба да биде министер? Пример, Али Ахмети не се согласува со вашето членство. Па, значи знаете како? Еве, Али Ахмети не се согласува. Ќе ви струши владата. Сакате да покажете. Ќе ви струши владата. Во СДСМ одлучува СДСМ. Во Македонија одлучуваат граѓаните на Македонија. Не може поединец да одлучува. И вие инвестирате во Али Ахмети. Добро. Давајќи му се, и Али Ахмети има едно правило дека Дуи никогаш не треба да биде опозиција. Добре. И ке чека сигнал
на Европска унија, бидејќи американците се уште имат многу поголема скепса кон Христијан Мицковски, ке чека сигнал од Европска унија да му речат зреле Христијан Мицковски направи влада со него. Во таква ситуација, вие како СДСМ из еден села, кој сироти Кјота кјадеше 2017 година и остана во опозиција, и сега беше главен мотор на правење на мнозинство за рушење на вашата влада, вие из еден села ќе бидете најголема жртва, бидејќи Али Ахмети ќе прави коалиција со ВМРО. Тоа ќе зависи од нас, Васко. Ќе зависи каква ќе не биде тежината на политичката. Што зависи од вас? Од СДСМ? Да. Но... Што? Епа, еве, нели велиме дека сме водејачка партија, нели велиме дека ги имаме сите механизми на централна власт за да можеме да спроведеме одредени реформи и политики, така? Ја мислам дека да донесеме бенефит. Како ќе покажеме дека сме разбрале пораката на граѓаните? Ќе седиме и дискутираме емисија. Мислите дека Стево Пендаровски е грешка на СДСМ? Не. Зошто е бил грешка на СДСМ Стево? Па мислам дека кој беше Оливер Спасовски, ќе имахте министер за внатрешна работа и кој имаше контрола на ситуацијата. А не да му се сетат у Република Македонија и криминалци и луѓе кои роварат против државата, вели премиерот имало валкани пари. Ни директор на АНБ, ни директор на Агенција за разузнавање, ни министер за внатрешна работа, влакно, мува, не ги лази. Кои се тие валкани пари што влегле во локалните избори на Република Македонија? Па добро, имаше, се објави во јавноста дека имаме, како се вика, истрага во тек во однос на... Па истрага во тек имате за Никола Груевски, истрага во тек имате за Сашо Јалко. Да. Ви имате истрага во тек, до кога ќе имате истрага во тек, до наредни... Епа, кога зборуваме следниот пут за тоа кој е бенефитот, односно кои се придобивките на, на процесот на зачленување во ЕУ, односно преговори, е тоа. Затоа што имаш мониторинг на такви процеси и затоа што имаш веќе мерливи таргети, односно цели кои што треба да се испорачат. И не може еден процес да трае 10 години. Вие верувате во Европска унија? Да. Па та Европска унија не ни даде вакцини. Еве народ прво тоа ќе ви го рече. Добро. Ни рекоа чекајте, ние ќе ви дадеме вакцини и 3 месеци ние чекавме. Ние не бевме многу покасно во однос на вакцините во однос на останатите земји членки на НАТО и на ЕУ. Па се мора... ние се споредуваме со Србија, меѓутоа Србија е специфичен случај, сега сака да може зборуваме за тоа. Мора новинарите да одат во Србија се вакцинираат. Па не, затоа велам, меѓутоа не е комора на Бран Казански отиде да се вакцинира. Ние се споредуваме со Србија, Србија не е гласот на ЕУ, ниту гласот на НАТО. Добро. И... меѓутоа пак кажам, ние тоа значи епа, ко... епа, не е точна информација, тоа значи дека ако не сте ЕУ и НАТО, побрзо имате вакцини. Дека сте поуспешни. За жал во одредени сегменти на на политиката може да се стекне таков печаток. Меѓутоа јас не сум поборник на тој печаток. Тој е краткорочно, крајот на денот одма ќе ти кажам се покаже. Ајде сега да не им се да не испаднем се сите меса на сосите, пошто стварно е за ситење работата. Меѓутоа заради превентивните мерки кои што моравме да ги преземеме како држава, чекајки ги вакцините, во моментот многу полесно поминале. Луѓето стекна одредени навики кои што ги штитат сега. Господоси, ако бите лидер на СДСМ, и велите СДСМ ќе остане на власт од 2024 година. 8. Добро, до 2024 ќе има избори 2024 така година. Артан Груби вели дека треба да се спојат претседателските и парламентарните избори кои се поклопуваат таа 2024 година. Добро. Био кандидирали ли Зоран Заев за претседател на државата? Јас веќе кажав дека ќе зборуваме за тоа каков е ви претседател на државата. И таков процес ќе отвориме, но ќе зборуваме за тоа каков. А кој се вклопа во тие во тој профилот како ќе го направиме, не е спорно. Дали на СДСМ може да му се случи еден процес на пасоковизација? Пасок, во време на Андреас Папандреу, клучна партија, па синот на Андреа Папандреу, Јоргос Папандреу, па Коста Семитис, веројатно еден од најдобрите грчки премиери изминатите 30-40 години кој го отпочнува процесот на економски инвестиции во Македонија и преко економско инвестирање да се дојде до полесно решавање на проблемот со името, дали на СДСМ може да му се случи процес на пасовизација, да биде маргинализирана на политичката сцена, неизвено место од партијата на Алексис Ципрас. На Пасок му се случи пасокизација заради тоа што нивниот премиер тогаш во сред еден значаен процес за државата, тоа им беше кризата, ако им се случи сериозната економска криза што има, крахот на економијата и на валутата, поднесе оставка. И си замина. Пе вашиот лидер поднесе оставка. Партијата си замина од власт. Она што ме прашуваше преска дали треба си замина значи, на сега. Значи, сега СДСМ ќе биде посилна од Зоран Заев? Не, дека СДСМ ќе биде силна, Зоран Заев бил слаб? Не. Јас само кажам дека има начин, и, имам, и знам како, СДСМ да стане и да остане партија, да се зацврсти и да остане партија која што има тежина на политичката сцена. И тоа сериозна тема. Зоран Заев. И само така ќе спречиме пасокизацијата, односно она што велиш ти дека може да. Зоран Заев ја стави својата кариера на коцка и
е врза својата премиерска лидерска кариера во СДСМ со победа на Петре Шилјанов. И изгуби Петре Шилјанов. И сега Зоран Заев застана за Димитар Ковачевски Тачи. Дали може таква аналогија да се направи у СДСМ? Бидејќи кандидатот на Заев за председател на Млади 2013 година изгуби. Дали човек кој ќе биде подрашен од Заев, членството на СДСМ не огласа? А да видим него. Не шо мислите, аз се опрашувам, не да видим него. Што мислам? Јас кажав, значи, има право, секој има право да си каже што смета во партијата. Од председател до обичен член. Наведе неколку ситуации во кои што да, се покажало може би дека не секогаш гласот на лидерот е пресуден. Зато велам, ајде да видим што ќе биде во недела. Јас очекувам бар види од она што е на терен посилен, Радмила Шикарински или Зоран Заев? Не знам. Не се трка Радмила Шикарински и Зоран Заев во моментот. Во моментот се трка Јован Деспотовски и Александар Ковачевски. Мислите дека смената на Шикарински беше грешка? Шикарински во некои настапи онлайн, тоа ги пренесува медиуми под контрола на Ломрота Помане, кажа дека процесот на функционирање на СДСМ ке води кон неизбежен пораз. Што се случи? Добро. Дали сметате дека е грешка трагањето на Шекаринска од функцијата втор човек на партијата? Па јас не знам дали е трната или била неизина одлука, искрено не сум зборувал со неизина таа тема. А така со некој сте зборували или воопшто? Молам? Со некој сте зборували или воопшто? Треба да зборувам со некој функционер. Ако имате добра комуникација. Па не имам добра комуникација со сите. Не ако е спорно. 20 години во политиката. А Васко, зашто мора ги двоиме членовите од функционери? Мене се важни членовите. Не ли е нормално да ја прашате Радмила, дали се повлече сама или партија? Па е, овој случај не сум разговарал на таа тема, например, затоа што и тоа било неизина одлука на крајот на денот. А сте го прашали ли Заев зашто поднесе оставка? Јас се искоментирам, види, значи, политичката одговорност е личен чин. Ја можам да имам своје мислење, затоа и тоа го кажа, веднаш излегов после од како се случи, бев на некој гостување, не е важно, го кажа. Ја тој личен чин го почитувам, немаше го коментирам. А си ја лично мислење дали требало или не требало, кое што е веројатно близко до твоето. Кога Зоран Заев на непосредни избори е избран за председател на СДСМ, јас ја поставив дилемата или стравувањето дали на СДСМ може да му се случи некакво социјалистичко сценарио или тоа што случаше во партијата на Люби Сафивинов Зинко, бога човек од Источна Македонија, тајкун, кој со помош на пари, на средства, на логистика, на се, да ја контролира партијата. Заед беше финансиран на таа партија. Има многу голема разлика меѓу двете партии. Заед беше да, и по демократска опозиција. Да, но Заед беше финансиран на таа партија. Беше финансиран на таа партија во време на Бранко Црнковски. Вие сега не губите само лидер, губите и финансиер. Без разлика што сте партија на власт, партија не може да помане покажа многу повеќе пари на терен. Колку од денето? Прашањето од каде? Па јас реков, ве реков. И јас затоа реков има отворен процес па да видам дека ќе. Деспотовски. Дали заменувањето на Зоран Заев може да предизвика сериозни проблеми во функционирање на СДСМ? Не. Јас мислам, прво не мислам дека Зоран Заев ќе замине од СДСМ, јас мислам дека ви верувам дека ќе остане дел од СДСМ и ќе остане секако затоа што има свое наследство од СДСМ, кој што е позитивно. Ни само негативните работи ги зборуваме, односно ги акцентираме. Дали лидерот нов на СДСМ треба да му гарантира на Зоран Заев дека нема да биде не судски процесуиран? Исто како Мицковски, што му гарантира на Никола Груевски? Абсолутно, не затоа што мислам дека тоа е погрешно. Меѓутоа треба му гарантира дека ќе го почитуваат како секој останат член на СДСМ. Кој би бирале помеѓу Пендаровски и Заев, ако двајцата имаат амбиции 2024 година? Кое дело, ако победите? Добро. Е потешко за да биде кандидат на СДСМ на претставски избори 2024? Дело во која смисла? Како дело? Дело во политиката, направени потези, активности. Има уште многу време до 2024. Во моментот сега е ако треба да одлучите. Сега кога гама, јас пак ќе кажам, треба да зборуваме за тоа каков претседател не треба, каков профил на човек не треба. Не да зборуваме кој да биде. Доста е, ние трнуваме од кој цело време. Ајде да видиме прво каков. Има време. Има време. Спојувски, многу. Благодарам. Многу среќа и успех на... Обеше емисијата во Центар, интервју со Деспотовски, саат време, 61 минута, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна интервјуто, ново дружење, недела во 22 часот, до недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонио, каде да си?